Ве гледав и на обраќање во Крива Паланка, во вашето родно место, и таму зборувавте во овој дел токму дека владата ја заменила европската перспектива со националистичка хистерија. Следите ли што се случува во Европскиот парламент и дека од бугарска страна од нас се бара наместо посебен идентитет и посебен јазик, да напишеме дека тоа е сегашен идентитет и сегашен јазик? Како да е хистеријата на друга страна, а не во Скопје. Такви провокации од бугарска страна и на ниво на Европскиот парламент не е прв пат да има. И тоа не треба сега да се генерализира и тоа да биде главната тема. Ја не очекувам Европскиот парламент тоа да го прифати. Ние даваме како СДСМ целосна поддршка и се обративме, одговоривме на повикот на премиерот. Еве, оставивме, нели, година дена за нова преговарачка рамка, промена, нема промена. За уставни измени со одложено дејство, ниту тоа не се избокса од страна на владата, нема подобра позиција во целата оваа година. Затоа сум јас лично уверен дека ние ниту систем ќе направиме без Европската Унија, ниту пак оваа влада сака да искрено ние да влеземе во Европската Унија, ако ги земете сите аспекти да ги анализирате од постапувањето.